Јас сум Тони Аврамов, професор по македонски јазик и литература во Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски од Гевгелија. Ме движи љубовта кон моите деца, предизвиците, најважно внатрешната мотивација постојано да се учи за да се создаде едно подобро утре. Во животот има многу падови, но и многу воздигнувања. Важно е човек да не се откаже, да не потклекне. Во нашето секојдневие не верувам дека некој немал разочарување. Верувам дека корупцијата не е вечна и дека во нашиот систем потребни се вистинските луѓе на вистинските места. Доста е од медиокритети, доста е од рингишпилот на политичката сцена. Левица е единствената партија која што се грижи за народот. Левица е единствената партија која што подеднакво дава за сите, за секој граѓанин. Се бори за правда, се бори за слобода. Младите да имаат перспектива, јавниот интерес да биде пред приватниот. Се залагам за граѓанинот, работникот, наставникот, пензионерот, земјоделецот. Сакам промена на културата на молчење. Кога сите ќе зборуваме гласно, ќе дојдеме можеби и до промената. Сакам луѓето со интегритет да го имаат вистинското место во општеството. Доста е од поклонување пред така наречените политички елити. Херој за мене се младите, оние кои што не знаат да молчат. Херој за мене е народот кој што 30 години го издржува ова лудило. Гевгелија не е само место, тоа сме ние граѓаните. Не ветувам чуда, ама ветувам борба и работа. Вистинската сила ја имате вие граѓаните. Ви го давам моето срце, а ве повикувам вие, мои најдраги, да ја дадете вашата доверба.